360 семејства од Стар Караорман, Штипско, септичките јами ќе ги заменат со канализација. Проектот кој досега го ветуваа четворица градоначалници, конечно ќе го реализира петтиот, Илчо Захариев. Примарната дистрибутивна канализационна мрежа е со вкупна должина од 6400 метра. Типот на цевките ќе биде полиетиленски цевки со димензија од 200, 250 и 315 милиметри. Граѓаните од Караорман во исчекување дека најголемиот комунален проблем ќе им биде решен. Би требало да се направи, пошто во е приградска населба нема канализација, а 21 век сме. Ако направи, селото ќе биде многу благодарно. Многу асфалт да стават и канализација, најбитно е тоа. Вода имаме. Освен во Караорман, Штипската локална самоуправа комунални инвестиции планира и во други населби. Канализацијата, на пример, во населбите Балканска и Чардаклија е завршен проект, беше ветен и остварен, а во тек е постапка за канализационата мрежа во населбата Македонка. Тендерот заврши, избрана е фирмата и наскоро почнува работата. За потсетување, лани по 35 години на градскиот водовод се приклучи населбата Караорман. Можеме да кажеме дека приклучувањето на населбите Македонка, Балканска и Чардаклија на градскиот водовод ќе се случи, проектите се изготвуваат и веќе од идната година ќе се пристапи и на конкретно решавање на овие проблеми. Штип, Виница и Македонска Каменица се општини во регионот кои континуирано најмногу инвестираат во приградските и руралните населби и овде проблемите се решаваат најбргу. Добри примери и за останатите дека парите не секогаш се најголем проблем.